Idemo samo u Švedskoj, nemiri, zdravo, zdravo, hajde. Iz gornje hemisfere. I polovina Evropa je na noze. Pokraj veke vodečki od Pariz, koji gi zarazi Brisel i Amsterdam, se protestira i vo Italija. Ha, taka užas, ljudske oči me čudaju, nisu videle. Ali šta ćete, kada nisu bili dovoljno pametni da se dogovore, da dođu kod nas u Čajniće, na mirovnu inicijativu doktora Čmiđića, da popiju finu lozu, pa demokratski način to reše. Eto im sada, nek se mlati. Patuvaj Evropo i ostavine nas na Balkanot da si se bavime su istorija. I vije imate ogromnije šans da napišete istorija. Историјата на една демократична, свободна европејска Македонија. Македонска држава у крајем Другог светског рата буквално измишљена у оквиру Југославије. Никада не сме говорили че България ще признае така наречени македонски език, којто е едно отворение на коментар на 45-та година, има ги на снимките. Ja sam svrzan se s Kominternom. Pravo makedonski jezik. Македонска страна имаат обичај да тресат. Треба да се освестат и да станат нормален народ, да не кажам добри бугари. Значи, ти бугари се убрају у Словене и они данас од прилике у свом националном составу етнички имају најмање 60 до 70% пореклом Срба. Мала крчма балканска. На здравје, економија. Како ти одговара, кочо, толку ми одговара. Ајде, пиши си бројче, само нека расте економијата. Тоа се вика, пиши, бриши економија. Пиши, пропало. Следував на треполитички блок. Целиот правосуден систем е под строга контрола и мониторинг на... Ко сте ви? Како се зовете? Јас сам Лука Лапан. За нас владењето на правото е светост. Сега, ако слушаме ова новата афера за... следење, нели, прислушкување на судиите, јавни обвинители. Ништо за мене не е ништо ново. У служби га иначе зовемо Троцки. Системот кој што работи денешната служба е истиот како што работеше службата УДБА во времето. Изменени сме само ја и твој покојни отец. Све остало исто. Е па затоа ќути си и трај си. Не може ништо да ми направи, само може да ме убијат. Па не би то било убиство. Него шта би било? Веројатно само убиство. Ако во државите има криминалци, одега криминалците имаат своја држава. Картели? Тоа се партијски картели. Криминалци? Неки ќе можда и побјечи. Неки ќе остати да се брани. Тражи ќе савезнике у Европској унији, дали? Против нас, против вас. Они кои оду, отиќе таму где су им станови, отиќе таму где су им паре. Е па апсете, ние пак ќе протестираме, и пак ќе го пееме, и пак ќе го зборуваме името на нашата нација и нашата држава. Што цело време велеше, дека тој за Македонија е спремен да оди во затвор, без разлика што ќе се случи, тој, само да не би да сите други мета или таргет, е спремен да ја прифати одговорноста или слично, дојде моментот на прифаќање на одговорноста и избега како кукавица надвор од државата. Такви бомби очекувам до крајот на годинава да излезат во јавноста, во една соседна држава, каде што многу брзо ќе стигнат и кај нас тука. Ќе имаме забавна зима во Македонија.